председателот на Европскиот совет Шарл Мишел пред 10 дена вчера и од регионот од процесот Брдо Бриони со црвено се заокружи 2030 година како влез во Европската унија. Верификацијата на датумот преку Берлинскиот процес денеска стигне од Германија во планот 6 точки на председателот на Комисијата за надворешни работи на Бундестагот Михаел Рот за поголема интеграција на регионот во унијата до негово полноправно членство. Но дали ваквите планови за цртување на датуми ќе дадат нова енергија на европскиот пат на Западниот Балкан или тие ќе бидат само уште една можност унијата да се купи време до незина конечна внатрешна кохезија и реформа? Добро вечер. Јас сум Тамара Грнчаровска со топ темата. Почнуваме веднаш по рекламите. Назад сме во студиото и добра вечер велам на моите вечерашни гости, Малинка Ристевска-Јорданова, експерт за Европската унија. Добро дојде, Малинка. Добро ме најдов. Димитар Николовски, извршен директор на Евротинг. Добро вечер и за вас. Добро вечер. И Марко Трошановски, председател на Институт за демократија. Добра вечер. Добро вечер, Тамара. Вечерва, вчера и денеска во Скопје се одржа состаноци, со вас сакам да го одговорам првото наметнато прашање во најавата што ја имав. Постојано имаме некакви процеси, иницијативи. Еве вчера се случи процес Брдо, еден од состаноците, денеска имаше делот Берлинскиот процес. Постојано во на неколку месеци се состануваат на високо ниво кај нас, дали на јадранско-јонската иницијатива. Тука не би го спомнели отворениот Балкан лидерите, се со цел побрза и по голема интеграција во Европската унија, поточно приближување до самото членство. Колку овие иницијативи досега го оправда своето постоење или се покажа како добра алатка за одолжување на процесот до полноправното членство и тука се подобри отколку до приближувањето на Западниот Балкан во Европската унија? Од кога да почнам, кој би сакал? Ајде. Па, ајде, можеме. Ајде, Марко, да. Повели. Тамара би одговорил дека ниједна од овие иницијативи кои ги спомнах, и другите кои што нели се насобраа изминатите периоди, не е врзана формално со напредокот во процесот на евроинтеграција и пристапување. Ниту една не е предуслов и застојот во тој процес е само вина на неконзистентноста на Европската унија во спроведување на нејзините собствени стандарди од една страна и на неволноста на земјите од Западен Балкан автентично да се реформираат од друга страна, меѓутоа во ниједен случај тоа не се должи на овие процеси. Овие процеси имаат за цел само да му помогнат на регионот, нели, да ја зголеми внатрешната соработка помеѓу себе, да се продлабочи всушност и да се прошири кон Европската унија. Она иста дебата deepening versus widening или widening, значи проширување и продлабочување што постои во ЕУ, е валидна и за Балканот. Ние се прошируваме со тоа што се интегрираме во ЕУ, а се продлабочуваме со тоа што ја зголемуваме регионалната соработка. И сега сите овие процеси кои што ги спомена, во голем дел беа заложници на неразрешените билатерални спорови помеѓу земјите од Западен Балкан, пред се на зборувам за Косово, Србија, меѓутоа далеку дека е само тој спор кој што тлее и во голем дел ги блокира многу благородни иницијативи, замисли кои што овие процеси на Отворен Балкан, различни нели Брдо Бриони и така натаму ги има како своји идеи. Берлинскиот процес е најструктуриран од сите тие процеси. Тој има директно финансиски механизми кои што може да го поддржуваат, има полиси инфраструктура што би се рекло, има оној совет за регионална соработка кој што надгледува кој што има завршено, кој што се обрзал дека ќе направи од земјите и докаде е стигната имплементација на одредени закони, но тие закони секогаш се во синхронизирани, односно произлегуваат од Европското АКИ. Така да Берлинскиот процес директно ги подготвува земјите за влез во Европската унија, додека тоа не беше случај со Отворен Балкан или Брдо Бриони, кои што нема такви амбиции.
Да, но ете, господин Фе, Берлинскиот процес кој од 2014-та веќе изминува 9-та година, влегуваме во 10-та година и освен сите механизми што ги има и поголема соработка, инфраструктурно поврзување, многу проекти се дадени на тој план од страна на земите да можат да сработат за да се приближат. Визави другите процеси, не се чувствали малку заморкани? Факт е дека Берлинскиот процес изминативе неколку години малку како да падна во темпото, па сега после војната во Украина повторно некако се дојде на повисоко ниво, беше издигнато и Германија повторно му даде еден буз, да кажам. Дали би се согласил со ова со мене и дека сепак заморот се чувствува кај другите процеси? Заморот во Берлински процес се појави токму поради неможноста да се мрдне во договорите кои што беа саботирани пред со анимозитетот меѓу Косово и Србија. И тоа траеше со години и земјите превземаа други попрактични иницијативи кои што не нужно ги вклучуваат сите шест земји членки на Западен Балкан за нешто да почне да се случува. Меѓутоа, во лице на кризата со Украина, Германија, како што кажавте, го возобнови интересот лани есеноска за процесот и овие три договори за мобилност беа подпишани од сите земји членки на Берлински процес од страна на Балканот. Но за жал повторно гледаме, еве да речеме, договорот за мобилност со лични карти е блокиран од Босна кон Косово поради Република Српска, што повторно има е рецидив или резултат на спорот Србија-Косово. Така да заморот постои, беше резултат на овие билатерални спорови во најголем дел и немање механизми на следење на обрските што ќе ги превземат земјите. Сите си ветува брда и долини на секој председателство и нареден самит, меѓутоа никој не следеше до кај се имплементираат работите, меѓутоа сепак има некакви поместувања што не е поврзано воопшто со процесот на проширување, како што реков, кој што беше заложник на Франција, на Бугарија, предходно на Грција, на дебатите внатре во ЕУ, помеѓу Франција и Германија, генерално каква ЕУ сакаме во иднина и колку и до која мера го сакаме Западниот Балкан внатре. Така да малце покомплицирана целата таа ситуација, за да се стави вината само на тромавоста или многукратноста на регионалните иницијативи. Господине Николовски, дали овие иницијативи со добра идеја кога стартуваат, се ја исполнуваат целта? Еве гледаме на пример процес Брдо Бриони, веќе неколку години нема високи представници, високи гости, се сведа на само на основачите и на земите од регионот. Порано присуствуваа таму и представници на германски канцелар, француски председател. Последното мислам дека беше 2019-та Урсула фон дер Лајн од Европска комисија, ако не се лажам, во Тирана. Така да се некако се има чувство дека има замор и како вие го толкувате тоа? До кога можат овие иницијативи на ваков начин да го бркаат проширувањето без оглед што не се негова примарна цел? Па мене многу ме интересира дали следната година ќе има некои по-високи гости од Европската Унија, поради тоа што гледавме дека во предходните две години немаше, дури имаше некои генерални заклучаци, ама немаше заедничка декларација, повторно поради несогласувањата на регионално ниво. Така да, може би и погледот од Европската Унија кон оваа иницијатива бил како нешто несериозно или нешто што изгубило својата сериозност. Меѓутоа, видовме дека сепак е донесена некаква декларација, колку и да е таа обшта оваа година. Така да, може би и ова некој нов буст или некој нов поттик, некоја нова енергија на самиот процес Брдо Бриони. Но и во таа декларација, само што излегоа председателите од состанокот, веднаш имаше еден контрапрес на Српскиот председател Александар Вучич, кој токму на првото поглаве 2030-та како нели цел, како крајен рок за проширување, кажа дека он тоа стои во декларацијата, но он само не сакал да ја расипе забавата, еве да го парафразирам. Како го толкувате тоа што значи се потпишуваат тие декларации, еве, но
очигледно не се поддржани од самите земји членки во регионот. Добро, ма сепак ја потпишал декларацијата, значи кога разговарале за тоа како ќе се согласат. А морал да тоа што го немало Еди Рама присутен, така да морал тој да направи некакво свое шоу. Госпоѓо Јорданова, вашиот став за овие иницијативи. Да не заборавам, пред додам на регионалните иницијативи. Како е фразирана сега 2030? ЕУ и државите од регионот да бидат подготвени за проширување во 2030. Тоа не значи дека е 2030 е определена како целна година за проширување. Тоа значи овие да направат реформи, овие да решат што треба да решат од спорови и да стигнат со реформите, е после ќе видиме како ќе одиме понатаму. Прво тоа да го расчистиме, пошто многу лесно се игра со зборови. Да, но вчера во декларацијата како крајен рок си го поставија претседателите од како и Западниот Балкан треба да биде подготвена за проширување во најкусен можен рок, но не подоцна од 2030 година, за да се постигне оваа цел. Да. За проширување. Подготвена за проширување. И тоа е и на Мишел формулацијата од почеток. Добро, забелешки, извини, ќе интервенирам, затоа што погрешните интерпретации на истата го доминира нашиот домашен дискурс. А точно е кажано ова што Малинка го толкува и јас се согласувам целост. Да бидеме подготвени едните и другите од 2030, а понатаму како ќе иде проширувањето, ќе видим. Значи може и 2040 да биде според. Значи тоа е во моментов тоа. Ние да се задоволиме регионот со овој вординг, а тие таму да можат да си кажат, па ние ветивме, еве шо ветивме. Да бидеме подготвени. Да бидеме подготвени, да. Иницијативите? Иницијативите. Да не бракам на нас. Регионалниот совет требаше да биде тој што ќе ги рационализира, стримлайн. Многуте регионални иницијативи што постојат до тогаш. Тој успеа тоа да го стори до извесна мера, но не целосно. Знаете, секој има некаде интереси и на крајот сите преживеа како сите. Или многу од нив преживеа, а не се успеа тие да се рационализираат и да се насочат. Во регионалниот совет Европска унија има битна улога. И како финансиери, со членство, така што не може да се рече дека нема влијание од Европската унија. Меѓутоа, она што беше проблем е што регионот не ја препозна како можност регионалниот совет. Воопшто не се идентификува политичките лидери со регионалниот совет како, да кажеме, сублимација на сите дотогашни иницијативи, процесот на соработка на Југоисточна Европа, кој што беше прв и така натаму. И тука има и суштествено прашање, а тоа е во која мера овој процес можеше да го замени проширувањето. И тука можеме да дебатираме до бескрај, значи тој не може да го замени проширувањето, тоа гледам го повторили некои од парламентарците. Меѓутоа проблемот е во која мера тој беше дизајниран така за да купи време додека се донесе политичка одлука за проширувањето. Тоа што она што фалеше со годините се виде беше политичкиот импулс. И тука Германија влезе со берлинскиот процес. Практично 2013-14, значи овие години претходно беа она време на заморот од проширувањето. Германија се обиде тоа да го предаде на другите. Имавме обид со Италија, па Франција, па регионот, Софија, Скопје и на крајот си го врати назад, за да обезбеди политичко водство во тој процес. Оно што мене најмногу ме пречи во процесот е што навистина не гледам посветеност од политичките лидери од регионот и не видоа можност тука, барем за најкрупните прашања, заедно да ги постават целите. За едно, за две, за три прашања. Тие сите одеа посебно на билатерален план со Европската унија. И практично од 2003 година, кога последен пат се слушна заеднички глас на регионот, сега почнува пак тоа да кажеме некако да се артикулира повторно. За жал многу време и енергија одземаат овие процеси. А ако се погледне економски, тоа го покажуваат некои истражувања, практично значењето на пазарот за самите нас, на нашиот регионален пазар е мало. Нам ни е многу потребна
Европската унија и затоа, а ние имаме ограничени ресурси, ограничена енергија и затоа е многу битно каде како ја насочуваме. Ќе проложам со ништо што се случуваше вчера и денеска. Вчера беше процесот Брдо Бриони, заедничка декларација, но денеска во собранието се одржа настан. Организацијата Институт за демократија го организираше заедно со собранието за вклучување поголемо на собранијата во носењето на приближувањето на земјите кон Европската унија, да го појаснам. На кој беше гостин и клучен говорник председателот на Комисијата за надворешни работи на германскиот Бундестаг Михаел Рот, кој изнесе план од 6 точки како земјите би имале поголем бенефит од интеграцијата до полноправното членство. Тука ќе направиме мала пауза, поточно ќе ја слушнеме изјавата на Рот со 6 точки, па потоа ќе продискутираме за секоја од нив по-конкретно. Луѓето и владите во регионот имаат итна потреба од опипливи придобивки од пристапувањето кон Европската унија. И како прво, за да го постигнеме тоа, процесот на пристапување треба да се реформира и земјите кандидатки треба да бидат вградени чекор по чекор во структурите на Европската унија пред формално да станат членки. Јас дадов таков предлог минатата година кога бев овде во Северна Македонија и мило ми е што Шарл Мишел даде сличен предлог. Дозволете ми да дадам 6 конкретни предлози. Како прво, кандидатските земји кои остваруваат задоволителен напредок во склоп на рамката за преговори и во рамки на доброто владење и владење на правото, треба да бидат дел од Европскиот Совет и да учествуваат во Советот на Министри на редовна основа. Како второ, пред пристапувањето, Европската Унија треба уж да оствари уште потесна соработка со земјите кандидатки во клучните области на безбедност, енергетика и инфраструктура. Освен тоа, постепено пристапување кон заедничкиот пазар на Европската унија ќе биде привлечен стимул за пристапување кон унијата. Како трето, предпристапна финансиска помош за помагање на напорите за зачленување, која што треба да се зголеми значително со цел да се надополнат недостатоците во однос на инвестициите, како еден вид заштита од кинеските заеми. Четврто, улогата на проевропското граѓанско општество треба да биде зајакнета преку процедури за задолжителни консултации со граѓанското општество. Како пето, европските земји членки треба да се впуштат во процес на спонзорство преку кој ќе обезбедуваат техничка помош во процесот на пристапување. И како шесто, отворањето на преговорите заедно со отворањето и затворањето на индивидуалните поглавја во иднина треба да се одлучува преку квалификувано мнозинство во Советот на Министри. Недозволиво е само една земја членка или две земји членки да ги оценуваат сите останати. И тоа беше горката реалност кога јас бев министр за надворешни работи. Јас бев на колена, бидејќи како прво требаше да ги убедувам француските колеги, а потоа кога требаше да ги убедувам бугарските колеги. Никој надвор од оваа сала нема да може да го разбере ова. Се извинувам, премногу сум емоционален на оваа тема, но овие реформи ќе резултираат со постепено забрзан процес на зачленување и тој процес ќе биде попривлечен за земјите од Западен Балкан и ќе ги приближи до Европската унија без при тоа да ги подкопа строгите критериуми за пристапување. Со доделувањето на кандидатски статус на Украина и Молдавија се појави загриженост во Западен Балкан дека нашиот фокус во блиски иднина ќе се насочи кон Источна Европа. Токму затоа, ние треба да се погрижиме дестабилизирачкото влијание на Русија и на Кина да не се зголеми во регионот. Треба да ги обновиме политичките заложби преку кои ќе поставиме основи за земјите од Западен Балкан да се придружат на Европската
Унија помеѓу 2025 и 2030 година. Знам дека Европската Унија мрази да зборува за датуми и знам дека секогаш тоа е ризично, но потребна ни е поголема амбиција. Не можам јас да дојдам во Скопје или во Сараево или во Приштина или во некои други прекрасни градови и да кажам, видете, зависи од вас колку повеќе сте амбициозни, толку побрзо ќе ви се даде можност да се приклучите на Европската Унија. Мислам дека ние треба да бидеме поамбициозни. Не сум сигурен дали луѓето во вашата земја би биле толку трпеливи да чекаат уште 20 или 25 години. Ова беше изјавата, поточно дел од излагањето на Род денеска во Собранието. И првата точка која изнесе беше земјите што имаат задоволителен напредок во владењето на правото и да бидат дел од Европскиот совет и да учествуваат во Советот на министри на редовна основа. Дали ова одржливо на подолг рок и води ли кон идејата на Макрон за Европа со повеќе брзини? Ако влезат земјите без право на глас да присуствуваат, но без право на одлучување, колку можува на подолг, на долг рок да биде одржливо? Господине Трошановски, во вас ќе почнам. Добро. Па има многу суптилни разлики кои што прават огромна разлика во овој концепт на Европа во повеќе брзини. Зошто го велам тоа? Ова што го велите, што го предложи сега Рот, е всушност дел од пристапот од концептот на етапно пристапување, фазно пристапување кон Европската Унија. Значи, вие правите реформи, Европската комисија ви ги оценува преку бројки мерливи и ако задоволувате одреден, ако сте добар ученик, имате просек 4,5 да речеме по одредени поглави, за 23-ка збориме сега, тогаш добивате право на учество во одредени делови од структурата на Европската Унија, во одредени институции. Ако понатаму останете добар, добивате и право на глас некаде, негде право на учество и така натам. Значи, тоа е идејата. Европа во повеќе брзини, како што ја заговара Макрон, подразбира дека поставувањето на идната структура на Европската Унија треба да биде такво каде што едни членки ќе бидат повеќе еднакви од другите, односно некои ќе имаат право на глас, некои ќе немаат право на глас. И тоа е прави голема разлика, затоа што овде полноправното членство во визијата за етапно пристапување, полноправното членство е повторно крајна цел. А во Европа со повеќе брзини не се полноправни, односно равноправни сите членки. Така да, тоа е на кратки црти вака разликата која што јас ја гледам. Втората точка која кажа е да се обезбеди поголема соработка во клучните области безбедност, енергетика, инфраструктура пред пристапувањето на земјите од регионот, да се овозможи постепено пристапување кон заедничкиот пазар на Европската Унија. Како трета точка, четвртата е значително зголемување на предпристапните финансиска помош како замена на недостаток од инвестиции за заштита од кинеските заеми. Господин Николовски, остварливо ова со оглед дека Унијата одвојува големи средства во моментов за Украина, за војната во Украина, за помош на Украина поточно, се справа со енергетската криза и последниот квартал од 2022 година има намален економски раст. Колку може да издвои Европската Унија за еден ваков план поточно да се каде би се надоместило се она што не може со предпристапните фондови да се надомести? Еве во таа, ова е, мислам, четвртата точка. Не сум правил анализи да знам дали можат или не можат, меѓутоа мислам дека со политички одлуки сето тоа е возможно, така да доколку се договорат тоа е можно. Малку да надополнам само Марко што зборуваше за тој етапно пристапување, дека како се добиваат бенефиции, тоа значи дека исто така и се губат бенефиции во самиот процес. Тоа е всушност и дел од методологијата, во новата методологија на проширување. Мораме тоа да го имаме на ум. А со спонувањето на кинеските заеми, тој страф кој го искажува Рот за да не бидеме зависни од кинески заеми, тоа е затоа што тргаат од некоја предпоставка дека нашите општества не се доволно резилиентни или не се доволно отпорни за да може да го поднесат тоа да бидеме
да имаме економска соработка, а да ја изолираме политичкото, да го изолираме политичкото влијание од истокот кај нас. И ако гледаме дека кај многу од земите членки на Европската унија, вклучително и Германија, и тоа како има голема соработка помеѓу нив и Кина. Но Кина не ни се ни од страф. Денеска ја спомена и Русија, влијанието од Русија, велики дека тука се, еве да го парафразирам, води битката сега меѓу либералната Европа и автократските системи на Русија и на Кина, особено ефектите кои ги има, стравот од ефектите кои може да ги има војната во Украина. И тука бара да се зајакне една од точките, улогата на проевропското граѓанство. Општество. Дали е стравот дека веќе еродира граѓанското општество во Македонија на од проевропско на некоја друга страна и ве може? Не можам да се согласам дека има страв за тоа и дека кај нас се еродира нешто посебно, и меѓутоа има такви некои помали тенденции, би рекол. Меѓутоа, доколку останеме на страна и доколку не продолжиме да се интегрираме, не продолжиме да го развиваме граѓанското општество и особено таа некоја медиумска писменост, критичко размислување, да, постои таков страв дека ќе се свртиме. Од друга страна, ако се споредиме нас, ние или неколку другите земји членки во тоест земји кандидатки во регионот со земји членки, би рекол дека стоиме многу подобро на тоа поле кога се зборува за руското влијание во политиката и во општеството, на пример Бугарија. Членките на Европската унија, тоа е петата точка, да влезат во процес на спонзорство со кој технички ќе го помогнат процесот на пристапување. Ова на прв поглед наликува на твининг програмите кои и досега ги имаше Европската унија, една земја членка да помага во технички во одредени процеси друга земја членка на проекти. Дали ова било, не знам како го толкувате, како повеќе фокус на такво нешто или нешто како конкретно спонзорство на одредена земја држава да се земе под закрила земја од регионот и да ја води? Па, можеме да предпоставуваме што точно мислат, додека не се разјаснат. Меѓутоа, ако мислат на политичко спонзорство, тоа не може да биде нити наметната, нити може да биде на тендер направена. Во политиката интересите ги водат државите и политичко спонзорство за членство во ЕУ постоело таму каде што биле најаки интересите на државите членки. Па имаме Балтичките земји за Балтичките земји од источното проширување. Имаме Германија за Хрватска и други, и така натаму. Грција на времето. За сите. Да, за сите, да. Франција за Грција. Да. И така натаму. Значи тоа го имаме. Тоа е политичко спонзорство со јасни интереси, во дефинирани интереси во меѓународната политика. Сега ова навистина треба се разјасни, може би Марко знае повеќе за да се каже што тоа практично би значило. Инаку, веќе поставивте многу теми во овие предходни 4 прашања. Фазната интеграција, документот од пред 2 години, која што наши партнери од мрежата ТЕН, ЦЕПС и ние како Институт за европска политика, учествувавме во натамошните фази, ЦЕП од Белград и ЦЕПС од Брисел. Имаше многу дискусии околу сето тоа. И внатре, меѓу нас, во неводиното општество, меѓутоа од почетокот и државите од регионот беа многу против, сметајќи го тоа како бегање од исправната патека, но еве сега зема замав. Австрискиот нон-пейпер, практично, скромно, но го презема предлогот и сега допрва ќе се расправа околу него, но очигледно е дека тој зема се поголема поддршка во ЕУ. А основниот мотив за тој предлог е дека предходно беше направено сондирање на мислењата во државите членки, не е случајно направен документот, и главното сознание е дека тие имаат проблем со можноста државите од Западен Балкан да влезат како рамноправни членки и да имаат право на вето. Тие сега имаат проблем со ветото, особено со Полска и Унгарија. Какво, и тоа го кажува Макрон цело време, како ќе функционираме, сега со 27-2 функционираме, како ќе функционираме со 32 или со 35. И тоа е основната загриженост, и работата е да се купи време додека да се пресретне таа
загриженост. Е, сега, идејата на Макрон за да се пресене таа загриженост е, чекај, да не им дадеме на сите влез во се. Односно да се интегрираат едни, кој што вели тој срцето на Европа малце повеќе, па други, така натаму. И затоа ќе има отпориот и некој треба да се откаже од своје влијание во ЕУ, од својата можност за, е, да речеме, просто пазарање, за преговарање. Правото на вето е клучното. Правото на вето е клучното, меѓутоа исто така и различните констелации и комбинации. И парите да не ги заборави. Парите, па реков дека пет теми кажа. Многу теми, пет теми кажа. Парање на пазарот и за Западен Балкан воопшто не беше проблем да не апсорбира. Значи има едно истражување мрак направено со уште 3-4 научници од регионот, 0, нешто на буџетите на државите членки би влијало, би чинало давањето на предпристапни фондови во мерка во која што тоа е дадено на предходното проширување за Западен Балкан. Ама откако влезе во игра Украина, веќе сега нема проценки јавни, веројатно се прават во Европската Унија, затоа што има еден друг нон-пейпер во шведското председателство, кој што го става на маса проблемот на интеграцијскиот капацитет. А Украина е огромно прашање и политичко, значи право на глас и така натаму, и од аспект на буџетот, поддршка, фондови и од земјоделска политика. Мислам, само кога ќе видите бројките колку кој дел од производството на пшеница и така натаму на Европа зазема. И не знам дали да продолжам со сите прашања про европско граѓанско општество, ова може овака и директно некој од нас да се засегнати, бидејќи не обвинува дека не сме, затоа што не сме биле за европскиот пат кој што се идентификува со прифаќањето на сите бугарски услови. Така што таа едноставна пропаганда, мислам, таа пропагандна машинерија беше насочена кон тоа да ги етикетира сите оние кои што не беа за прифаќање на тие услови, иако беа за, односно се и ден денес многу проевропски. И тоа е веќе прашање на повеќе на пропаганда и ниво на наш натрешен диалог, односно отсутство на таков диалог, отколку што е реален, реален проблем на отсутство на европско ориентирано граѓанско општество во Македонија. Не верувам дека мислел на вас. Јас баш така дискоментирам, не верувам дека во тој контекст го кажувал, но внатре, да, во Македонија имаше еден момент. Не, тој сигурно не мислел меѓутоа. Ова што ние внатре го имаше внатрешна една, да. Тој сигурно не бидејќи етикетирање на граѓанските организации, да. И координатори во целото тоа движење околу Берлинскиот процес за и ние сме едни од првите што ја наметна, дајте да се постави датум, дајте да се притиска за датум, бидејќи притисокот, мора да имате притисок за да стигнете до нешто. Но не по секоја цена, да, како што беше направен. Може само нешто да, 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 предлозите на род да додадам. Сепак треба да ги земеме со резерва, го разговаравме тоа и пред емисијата, во смисла на предлози кои што доаѓаат од актуелен пратеник, председател на Комисијата на дворешни прашање, кое што е секако влијателна позиција, но не се позиција на да, тој самиот на германската Род влада, како што кажа, и почнем самиот Род подосна се дообјасни, дека не се ова предлози кои што доаѓаат од владата. Иако според она што гледаме од ова влада на Шолц и од министерката Бербок, на линија се на нивното буткање на регионот што побрзо близко до ЕУ. Мислам дека прашањето на парите е многу важно, не само тоа колку плюс треба да се додадат пари за Украина или за Балканот, туку колку и ќе изгубат Полска, да речеме, од оние кохезивни фондови, каде што колку е поголема разликата помеѓу развојот на земјата со останатите земји членки, толку повеќе пари следуваат. Сега најголеми реципиенти на таа помош се централноевропските земји, но со влегот на Украина, посебно поради нејзината големина и социоекономската дивергентност, да речеме со просекот во ЕУ, повеќето од тие пари ќе отидат таму. Така да и тука е финансискиот интерес покрај губењето на откажувањето на моќ од моќта пресуден.
Значи, така доаѓаме до овој последен предлог кој што го дава околу квалификувано мнозинство. Да, тоа баш сакам да кажам, дали тоа може би стимнување од оно откажување од ветото генерално, туку откажување од ветото во контекст на отворањето на преговорите и затварање-отварање на одредени поглавја. Значи, ова е нов момент од од предходната дебата да се воведе квалификувано мнозинство во надворешната и безбедносна политика. Тука е сериозен проблем и апсолутно е приоритет на надворешно-политичките амбиции на Европската Унија да се намали меѓузависноста и кочењето на едни со други земји околу главни прашања, како што се покажа во ситуацијата со Русија и кога Унгарија уценуваше, да речеме, по различни теми. Меѓутоа, овде он зборува за квалификувано мнозинство од страна на Европскиот Совет при носење на одлуки дали треба или не треба да напредуваме по одредени поглави. Да, или да затоа дали ова стимнување од тоа ниво на... Што е за нас идеална ситуација за да се заштитиме од нели анахрони бугарски барања или грчки. Тој конкретно понатаме. Го кажа во... Да. Меѓутоа, не верувам повторно за ова, повторно треба квалификувано. Да, тоа ми беше следното прашање, да. Господин Николовски, вие, дали е можно некој од било која од земите, еве, например, Бугарија, да се откаже да каже да, јас еве од сега со квалификувано мнозинство, в Македонија ќе си ги отвара поглавијата, нема да го користам, нели ќе се откажам од твоето право на блокирање, вето како и да го наречеме, кога ќе дојдеме до одредено поглавје, каде што, например, ја нема да се да ми се допија како Македонија напредува или било која земја, утре ќе дојде Србија со Хрватска, мислам регионот си е пон со такви соседи кои нели си имаат нешто. Хрватска со Босна. Да, Хрватска со Босна. Дали е воопшто можно нешто такво како ова шеста точка на народ да се реализира? По ова тема ја дискутираме веќе подолго време од кога има тие нели предлози за едногласност како што зборуваше Марко. Мислам дека Малинка добро го објасни тој момент дека едноставно треба да се откажат од една значителна моќ секоја држава членка. А не можам да очекувам и да замислам дека Бугарија ќе се откаже од таа моќ или било која друга, особено од оние кои имаат многу помала реална политичка моќ во Унијата. Така да ова ми е премногу оптимистично, идеално за нас, меѓутоа премногу оптимистично и не знам, не можам да замислам некој сценарио во кој тоа може да се случи. Ако остане ова како што си е, вака... Значи, овој предлог, прво да расчистиме, за предлогот не е да има квалификувано мнозинство за проширувањето. Не, ова зборуваме за отворање на поглавја, да, дори кога дали ова стимнување од едно ниво... Значи, за заедничка безбедност на надворешна политика е нешто друго, таму се бара квалификувано мнозинство, иако они едва стигнаа до некои предлози основни таму. За проширување и од конвенцијата предлогот е да остане едногласност на практично за приемот. За прием на земја членка. Јутоа овие меѓу чекори. Да. Тие не се во отворење и затворење на поглавја. Тие не се во договорот, во примарните договори. Тие се во другите процедури што се востановени во Советот, со методологијата се дополнително усложнете и тоа се појави некаде пред 2-3 години како предлог од Германија. Во меѓувреме, значи сите одлуки како што е отворањето кластери и затворањето поглавја, се отвораат кластери, нели се затвораат поглавја, да биде со квалификувано мнозинство. И тоа би било, да, огромно олеснување за овој процес. Меѓутоа, ако вие го поминете на процесот, па на крај повторно имате можност за вето, и тоа е исто така проблем. Ако го замислиме, нели крајот, иако е значително олеснување. Дали може да се создадат такви услови? Јас не би била преголем скептик, бидејќи досега во историјата на Унијата била секогаш соочувана со некои прашања кои што изгледале нерешливи во моментот. Точно е дека сега е многу потешко. Точно е тоа што го вели Макрон со 27, па со 32 и 35, ќе биде. Што е потешко? Ќе биде потешко. Меѓутоа, ако успеат вистински политички лидери да ги извојат клучните интереси, можно е да постигнат компромис по одредени прашања. Прашања што ќе приоритизираат. Значи, тие имаат и други прашања таму на масата, имаат оденочување, има ова. Што ќе приоритизираат, за што да постигнат согласност? Зашто има таму, нати го, дај ми го. Значи, има средства за држање, има ова, има она. Има каде да се, да се работи. Прави пазар, да. Дали за ова ќе биде едно од клучните работи? Тоа е веќе прашање на процес. А, извинете, многу зависи како...
Ние остај што гледаме, што имаме еден тесно глед само во Македонија и само кон Европска Унија, ние како понатаму во светот ништо да не гледаме. Нам не е срам да спомнеме дека нешто се одвива, дека има некој БРИКС, Макрон, тој говор што го цитираме, го почнува со тоа. Светот се менува века. Имаме конкуренција. Се, ова е една сосема слободна брза интерпретација. Значи, има големи промени во светот и ние не само што сам до анализа, не само што не сме стигнале, туку како да ги немаме воопшто во видокруг. И тие моменти меѓународни можат да створат и понеповолна и поповолна клима во иднина. Тоа се различни фактори кои што може да влијаат. Мислам, ние не можевме да предпоставиме до пред 3-4 години, нели, дека ќе се случи ова што се случи со Украина, и ако сега велат имало проценки вакви такви, да, меѓутоа ги немавте во вашите стратегии. Ковидот, кој можеше да го предпостави, и работите едноставно се случуваат. А сега има и многу големи ризици со развојот на станите ваков какво што е во Украина. Тука ќе направиме мала пауза за реклами, потоа се враќаме на тоа како германскиот, да го наречеме, предлог за како да се дојде до побрзо проширување. Идејата на Макрон за Европа со повеќе брзини се два различни концепти кои се судираат во Европа. Одиме на реклами, потоа продолжуваме со дебатот. Назад сме во студиото, разговараме со Малинка Ристевска Јорданова, експерт за Европската Унија, Димитар Николовски, извршен директор на Евротинк, и Марко Трошановски, председател на Институт за демократија. Го разгледавме сите шест точки на РОД, иако он кажа дека он не застапува германската влада, дека ова се негови предлози, малку е тешко да се верува дека РОД само така дојде и се кажа шест точки без да има некаква поголема поддршка или бар додена линија, како што господин Трошановски пресконо рековте, на линија со Министерството за надворешни работи, канцеларот на Германија по прашањето на проширувањето за Западниот Балкан. По тука, еве, овие шест точки би ги нарекла концепт на Германија како да се придвижи процесот поблиску до проширување. Наспроти, оно што францускиот председател Еммануел Макрон пред околу две недели го кажа пред амбасадорите, француските амбасадори на годишната средба во Париз, дека повторно ја враќа идејата на маса за Европа со две брзини. Дали имаме повеќе брзини? Повеќе, се извинувам, повеќе брзини, две или повеќе брзини. Дали во моментов имаме судир на два концепти во Европската унија како да се пристапи кон проширувањето, и тоа на две земји основачи и двете неголеми земји во унија? Тебе, господин Трошановски, од вас. Во моментов да, но исто така и долго време предходно овој судир постои, не се само два концепта за визија за како треба да изгледа едната архитектура на Европската Унија, туку многу повеќе дебати постојат околу тоа. Би рекол дека историски интересот на Германија кон регионот е значително поголем, и како и нивното присуство, од оно на Франција. Од тука и разбирањето на спецификите на регионот, но и економскиот интерес, ако сакате, земете споради многобројните германски инвестиции во регионот, а пред се безбедностниот интерес, кој што директно ја тангира Германија, кој што многу поблиску до Балканот од Франција. Значи, сето тоа земено заедно, на германскиот пристап кон регионот му дава една многу по-конструктивна, по-проактивна, да речам, димензија. И во таа смисла, овие предлози, кои што во многу кореспондираат, се преклопуваат со официалните надворешно-политички позиции на Германија, во таа смисла може да кажеме дека овие се германски. Од друга страна, Франција очигледно на некој начин постојано е несигурна околу конселациите на моќ во Унијата, околу тоа дали Балканот го сакаат или не го сакаат. Во Европската Унија најголем противник исто така беа и кон преговорите со Турција.
Би рекол дека ветото кое што беше ставено на Македонија со цел да некоја нова методологија на проширување да се замисли, да се обмисли, беше исто така во насока на таковата страф, резервираност, скептичност од тоа како некоја една унија би изгледала и како носите на моќ во неа и самата Франција би ги штитела своите интереси таму. Треба да имам предвид дека блоковската поделеност во унијата исто така е факт на борбите за моќ, игрите на тронови таму, дека ги имаме ново централниот блок на централноевропските и источноевропските земји во подводство на Полска сега, која бележи енормен прогрес и раст на сите нивоа. Последното е воено, меѓутоа претходно и на економско ниво и од аспект на популација и пазар и така натаму, кои што претендира да бидат конкуренција на традиционалното германско-француско ривалство и раководење, да речам, лидерство во Европската унија. И од тука Франција избира да биде многу порезервирана кон проширувањето и кон унијата со правноправни земји членки од Западен Балкан, да не зборуваме за Украина, Молдавија и останатите. Така да, таа борба на визии е евидентна. Евидентна е и по многу често различните изјави на Шолц и на Макрон, кои што не секогаш се во иста линија. Дури видовте и самата Европска комисија реагираше многу по-резервирано, воздржано на изјавите од Европскиот совет, односно од Шарл Мишел, за постојување временска одредница. Така да тоа, таа непостојано гласност околу тоа како треба да изгледа едната Европска Унија и местото на Западен Балкан во неа дефинитивно, а најекспонирани ривали околу таа дебата се Франција и Германија, како што реков. Кога сме кај францускиот предлог или идејата на Макрон за Европа со повеќе брзини, тоа не е нова идеја. И факт е дека уште во 2018-та, кога ја предложи Макрон, уште тогаш од Полска, беше и од Вишеградската група, земите од Вишеградската група, беше уште тогаш беше кажано дека они такво нешто не прифаќаат. Еве и вчера на процес Брдо Бриони, претседателите на Хрватска и на Словенија, колку и да нема таа извршна моќ во земјата, сепак кажа дека се против, дека такво нешто политички не е возможно, така барем кажа Милановиќ вчера. Зошто Макрон настапува со идеја, особено во вакви геополитичка ситуација во која се наоѓа Европа, за идеја која веќе му е отфрлена, која би била позадината такво нешто и дали воопшто може да најде сојузници во Европската унија за неа? Влегува во склад на она, на скратено ќе го кажам, Марко, што зборуваше некоја француска елеганција или недостаток на. Мислам дека Франција се обидува да гледа дека заостанува во однос на влијание и активност во регионот зад Германија, се обидува да изгради некоја нова стратегија за Западниот Балкан, и ова може би е и некое експериментирање на Макрон за да ги види какви се реакциите и во другите држави членки на Европската Унија и во самиот регион, без да се консултира со некои други држави и без да без предходно, значи, да провери како е тоа. Мислам дека прилично брзо беше затворен тој, дека реакциите беа прилично негативни скоро секаде, дека јас барам не најдов некаде каде што се поддржува надворот Франција таков предлог. Но колку е упорноста Макрон да обстои? Он еднаш веќе стави вето под изговор на реформа на Европската Унија. Колку може да го долговлекува целиот процес на пристапување токму од таа негова, да кажеме, неконсистентност или несигурност во однос на другите во Европската Унија? Ама се уште не гледаме сега некоја дополнителна консистентност кај него. Значи, не сме виделе дека тоа е повторно официјален став на Франција и потреба и да се зборува повторно на таа тема. Значи, само кај нас зборуваме. Тој е консистентен во идејата за Европа со повеќе брзини. Тој не сменил ништо во таа идеја до сега. Меѓутоа, ние ја толкуваме таа идеја во наш контекст. Не е тоа контекстот. Не сме ние, мислите, нас, со нас се буди и со нас заспива. Ние сме споредниот контекст на таа идеја? Абсолютно.
Ама значи, не афектира. Значи, една од мотивите е да тоа да се спречи неефикасноста на Европската унија. Значи, сега овие не блокираат тука што се нелиберални, венели, а големи, Полска и Унгарија, а што остава за овие од Западен Балкан, ако влезат и сега почнат со вето за различни работи. Тоа е еден од мотивите. Меѓутоа, оно што тој го има предвиден е неговиот концепт на стратешка автономија на Европа. И тој е веќе влезен во официалните документи на Европската унија. И тука се зборува и за одбранбената индустрија, се зборува за економската соработка, за економската независност или соработка со Кина, ајде сега да не одиме да шириме заедничката посета во Кина и така натаму, така натаму. Значи концептот е малце подруг и тука разговараме за некои работи кои што не е баш дека му текнале од сега. Дури овие идеи за Европа во повеќе брзини, варијабилна геометрија, диференцирана, усвари сите тие подпаѓаат под диференцирана интеграција, Европа на концентрични кругови, Европа а ла карт, значи Европа по мени, сите овие различни наслови, биле предмет на дебата пред проширувањето. Не се од сега и не се од Макрон. Туку се и предходно од Франција, која што се има таа, да кажеме, константа монезината политика кон ЕУ, да тежне кон едно срце на Европа. Односно, кон една средина која што ќе биде поповрзана од периферијата на Европа. Значи, не сме тие, ние тие главните, но сме едно од проблемите во ефикасноста една. И тука, на конвенцијата, која што се затвори минатата година, се разработија многу теми, имаше многу предлози, за кои што некои се прифатливи, некои се помалку прифатливи, главно за воведување на квалификувано мнозинство. Има таму предлози и кај, не знам, климатски промени и така натаму, кои што веројатно полесно би поминали, иако и таму се пари во прашање, отпори од различни сектори и така натаму. Но, она што е проблем. Статусот на тоа во сега во моментот е во мирување. Сега ние имаме политички изјави и политички дебати, значи имаме и дебата и за, но немаме од конвенцијата за Европа следен чекор би бил отворање на внатрешната постапка за институционални реформи во ЕУ. Тоа го бараше Европскиот парламент кој што нели има консултативна улога, но тоа не е уште направено. И прашање дали ќе се направи до изборите. Избори предстојат или пак ќе биде после изборите. А Макрон самиот најави дека ќе разјаснува што значи ова. За европските избори, да. Да појасниме, да. Тука ќе биде со нашите, ама европските. На европските избори. Европските избори и веројатно и тука ќе има дискусии околу овие идеи. Во самата завршница сме на емисијата и би се вратила на 2030 година, која на почетокот ја разјасниме, значи не година на проширување, току година до кога треба да бидат подготвени и Европската унија и Западниот Балкан, да се ги завршат внатрешните работи, за да можат да пристапат кон проширување. Дали е доволно далеку 2030 година, за да и едните и другите ги завршат обврските, со особено што Европската унија чекаат избори идната година, значи менување на комисија, бирање на сите тие процедури административни, бирократски и колку се тоа ќе влие врз регионот и овој процес кој е веќе започнат. Дали 2030 е достижно за завршување на обврските? Еве, господин Трошановски, вие прв. Мислам дека е премногу амбициозна како година, датум кој што би си го поставиле. Мислам дека и самите рокови помеѓу меѓувладините конференции и нели самото преговарање на оние кластери, поглавија и слично, ако ги ставиме сите на купче, траат многу подолго од тие 10 години. Она што е факт од друга страна е дека ако во ЕУ има политичка волја, се може да се случи во контекст на некаква ургентност околу војната во Украина, геополитичка нужност и слично, да се направи некаков некаков притисок да се под политички важен контекст да се мрдне со оваа сага која што живееме со декади. Меѓутоа,
објективно проценето, ако не постои политички притисок и волја од ЕУ, мислам дека ние може би ќе бидеме спремни како земја во идеални типски околности, меѓутоа дека можеме да ги затвориме сите рокови, односно исполниме сите рокови кои што се предвидени со преговарачката рамка, мислам дека нема да не е возможно да се случи тоа. Дополнително што новата француска методологија овозможува така наречени корективни мерки и слично, каде што сега секоја недобронамерна земја може да покренува процедури против вас дека назадувате во одредено поглавје, кој што Не мора да врати назад. После мнозинството земји ќе одлучи дека не заслужувате да врати назад, меѓутоа ќе потроши време. Да, ќе се троши например. Време. И така натам. Усмирани... Така да тоа е доста амбициозна цел. Ворете да постои, да не бутка да работиме, да врати ентузијазам и ке администрацијата, дека нешто може да се случи, можеме да успееме. Меѓутоа, објективно би рекол дека е доста амбициозно. Господине Николовски, дали на Европската унија ќе биде доволно од 2030-та да се реформира? Според муабетот кој го правиме сега, не. Значи, мислам дека дури ми делува поголема веројатност дека кај нас може да се направи тоа, најидеалното сценарио, ќе го кажеме. Значи да не заостануваме, да навистина да напредуваме, да има и политичка волја и внатрешна кохезија и сето тоа. Поголема веројатност е ние да стигнеме први до тој 2030 година да како рок, отколку Европската унија да успее да ги направи сите тие промени за кои сега веќе зборуваме тука до тогаш. Маника, оптимиста или песимиста? Ајде бидам саркастична на крајот. Е по брза постапка тоа ќе ви решиме вака со европско знаменце. Да. И одеднаш ќе симнеме од една листа на досие на резултати на високопрофилни случаи на организиран криминал. Ќе симнеме едно 20. Така правосудството ќе ни биде. Супер ќе биде. Ќе ни биде правосудството ќе добие повисок оценка. Да бидеме оптимисти или песимисти? Не, нема да одам така. Во овој момент, ако кажеме, апсолутно треба да бидам песимист. Но се надевам дека ова дно на дното ќе покрене некаква мотивација ке луѓето да сменат некои работи. Бидејќи ова е навистина лошо за мотивацијата, што вика Марко, не администрацијата на граѓаните. Воопшто, ова е ситуација во која што сме. Граѓаните влегуваат во една летаргија, во една недоверба, и тоа е една многу лоша ситуација, и тоа не е миле за промени и за напредок. Ви благодарам што бевте гости во вечерашнава топ тема. Вам ви посакувам добра ноќ и да останете со програмата на Телма. Довидување.